Членовите на Сдруженијето на лица со диабет Лили Поп Шекер чабалат лично премиеру да се зафати со решавање на проблемот од недостаток на инсулин во земјава. Тврдат дека пациентите со диабет немаат доволно инсулин заради што испратија писмо до премиерот Зоран Заев. Скоро еден месец потенцираат над 50.000 пациенти, од кои над 500 деца се снаоѓаат секој на свој начин за да ја обезбедат потребната терапија. Секој кој што има некаква резерва, некој што може да намали како единици да замени со некоја друга терапија, ова е и лошо што го кажам, но тоа го правиме. Јас лично го правам, за да споделам со посериозни загрозени лица со диабетес, за да имаат инсулин навремено. А децата до 20 години, кои што имаат најмногу нели, активности, кои што се најмногу надвор, кои што имаат сега со празниците радости, тие се соочуваат со проблемот на недостаток на инсулин. Од Сдруженијето бараат надлежните итно да се ангажираат за навремено и редовно обезбедување инсулин за диабетичарите. Состојбата велат е слична неколку години. Извесен период во годината лицата со диабет немаат доволно инсулин. Затоа сметаат необходни се мерки за достава и достапност на лекување со инсулин во инсулинските аптеки во потребните количини. Ние немаме инсулин. Оние што имаат шекерна болест и популарно кажано или што страдаат од диабетес знаат што значи инвазијата на диабетес до кога немате доволно инсулин, односно кога шекерот ви е во хипер или хипогликемија, односно кога немате шекер или имате премногу шекер. Одговорноста на државата дефинитивно дојде на дневен ред и единствен на кој што последно остана да се да бараме, да не кажам и замолиме, е председателот на владата малце посериозно да ги дигне прашањата да се разговараат и системски да се решат. Владиниот портпарол Миле Бошњаковски пак денес ги отфрли ваквите тврдења и вели дека во земјава нема инсулинска криза. Според него во инсулинските аптеки има доволно залихи. Најави дека новиот министер наскоро пред јавноста ќе излезе со повеќе информации од областта на здравството.